Многу важно од психолошки аспект е што побрзо разбереме, тоа поквалитетно ќе живееме. Кажувам од психолошки аспект, зошто? Ние правиме раздвојување наместо спојување. Она што денешниот динамичен живот ни го возможува е лесната достапност на работите, па човекот се стави во таа машинерија да биде лесно достапен за се. И таа лесна достапност во суштина не прави помалку присутни таму каде што сме. Што сакам да кажам? Кога зборуваме за семејните вредности, нормално е во еден период од животот улогите во семејството да бидат подостапни од било која друга улога. Примерно ќе ги земам мајките во обзир, не би можело со новороденче да бидете достапни во својата професионална улога, колку што се потребни во семејството. Автоматски родителската улога е подоминантна и тоа е нормално, но многу е важно колку е прифатено. Што од тоа е интегрирано? Колку ние сме автентични во улогата. Не со мислите кога на работа, како на работа, што на работа. Кога зборуваме за семејните вредности, многу е важно да ја имаме својата присутност во моментот кога треба, односно свесност дека сме таму. Сакате да ми кажете дека и кога сме во семејството, со нашите најблиски, сумот сме на работа? Се случува и тоа многу често заради точно моментот што го спомнавме, дека денес живееме во век кој што е многу динамичен и лесно достапен. Што е тоа лесно достапно? Комплетно се. Значи нема нешто што не е достапно. Човекот замисли дека треба да биде достапен во било кое време. Флексибилноста во работата е тоа што дава автентичност на нејзината улога. Флексибилноста во домот е исто така тоа што го дава автентичноста. Што сакам да кажам? Кога зборуваме за улогите кои што ги имаме, а ги имаме повеќе социјални улоги, важно е да ги синхронизираме, да постои хармонија, не да постои раздвојување. Јас не можам да се раздвојам како професионалец, а да не бидам дел од мојата семејство. Тоа значи дека подкрепувачка средина од дома имаме квалитетна професионална улога и обратно. Квалитетен, флексибилен професионален живот дава квалитет и во семејството. Стресот од едното место на другото се пренесува затоа што збориме за една иста личност. Говориме за едно прегорување, говориме за емоционална потрошеност. Важно е тие двете улоги да ги ставиме во една хармонија. Сега зборуваме конкретно за две. Успевате да се стави во таа хармонија, бидејќи многумина ќе кажат, да, морам да мислам бидејќи ова е брз живот во кој што мораме да заработиме, па како семејство да преживееме. Го одговори прашањето сам кога го постави. Присутноста во заработувањето не дозволува да внимаваме што фали таму каде што сме отсутни. Јас ќе донесам пари, се донесов ли дома? Затоа зборувам за свесна присутност таму каде што сме. Дали таа свесна присутност е решението да се најде баланс меѓу семејството и работните обврски или работата воопшто? Балансот е многу лошо дефиниран. Ние мислиме дека балансот е нешто статично. Еве направи баланс. Балансот повремено бара синхронизација, бара наша свесност во однос на тоа каде сум сега повеќе потребен. Каде сум во моментот. Дали, примерно, секогаш нашата работа е во иста динамика? Не е. Што можам јас од моето работно време, како можам да го планирам, доколку е флексибилно, во кој период да бидам поавтентичен дома, тука да бидам во мојата стандардна ефективност, за да можам тие двете работи да ги донесам на некоја за мене квалитетно одработување на улогите. Многу е важно што ние очекуваме од собствената улога. Ако јас сметам дека родителството е за работување, односно удоволување на материјалните работи на моето семејство, јас сум завршил работа. Ама ако сметам дека освен заработувањето, односно обезбедувањето на материјалните средства е само дел од мојата улога, тогаш имам некаков конфликт. Не секогаш се случува тој внатрешен конфликт, меѓутоа луѓето од прегорувањето, од емоционалното прегорување, често доаѓаат во состојба се прашаат каде сум и што правам. Што сега, што ако јас повремено работам, што ако имам 16 часа работно време, што ако работам две работи, во што сум постигнал? Губам од другата страна. Затоа повеќе пати напоменав. Многу е важен, балансот не е статичен. Балансот е комплетно хармонија, стварање во она што ние у суштина балансираме. Некогаш едната улога е малце подоле, некогаш е малку погоре. Односно нашата ефективност е на едното место по-интензивна, на другото по не.
Стана ли човекот роб на работата? Човекот може да биде роб само на своите потреби. Пак ќе кажем, од она што се водиме, на тоа робуваме. Во тие пари ќе го спомнеме што е задоволството, што мене ми прави убаво со тие пари. На крајот од денот тие пари ги заработувам јас, ги носам дома јас. Што мене ми прави цифрата на крајот од денот? Дали таа мене реално ме задоволува или нешто друго? Ако збориме за одоволување на потребите, мислам дека не постои таква цифра што може да ги задоволи потребите, колку е гладно човечкото око. Во суштина, робуваме само на она што не прави на крајот од денот и исполнети и задоволни. Ако се парите, тогаш лавнале по пари. А семејството тогаш каде е? Па тогаш Ги губиме ли семејните вредности, љубовта, семејната идила, хармонија? Тоа е многу важно, пак ќе напоменам. Многу е важно во секоја организација, ако мене искрено ме прашуваш, и како професионалец е многу важно да постојат психолози кои што разговараат, затоа што носењето на работата дома и обратно, тоа дома што се случува на работа, го прави точно тој дисбаланс, односно тоа погрешно наше делување на погрешно место. Ако јас стресот од дома неразработен, од психолошки аспект зборам, не ми носи квалитетност во животот, автоматски јас ќе бидам неефективен и на работа, односно ќе направам ситуации таму каде што мене како работник нема да ме квалификуваат во добрите работници. Автоматски би повикала на одржување на една ментална хигиена, дури надвор од организацијата има повеќе начини како ние ментално да се надградиме. Не е само читање, не се рилови, не се лайф коучови. Кога ќе осетиме дека нештото ни тежи, веќе имаме проблем. И за крај, вие се сепак психолог. Кој она порака што сакате да опатите, бидејќи живееме едно динамично време, кај што сме растргнати и кон семејството, и кон работата и исполнување или пак завршување на отделни работи за да заработиме за живот? Најважно во секоја фаза од животот, во секоја развојна фаза, во секој период е себе посматрањето. Свесноста за себе. Каде сум јас сега потребно присутен? Дали мојата присутност во семејството е многу попотребна во однос на чинителите на семејството, деца, партнери и така натаму, или е многу поважно на работа. И за сето тоа отворено да се разговара. Мислам дека поддршката од едната средина и во другата средина се многу важни за и двете да функционираат. Што сакам да кажам, ако јас поделам со мојот партнер дека моментално мојата ефективност на работа е од значајност и за мене, и за моето семејство, добивам подкрепувачка средина и ослободеност од улогите во семејството. Автоматски јас можам да делувам таму, затоа што тоа ќе биде на некој период кој што е сега актуелен, не е хроничен, и ќе се добие ефективноста која што е потребна за да после се вратам па го одменам она што некој друг во моментот ме заменил. Затоа постојат, двајца родители и кога е едно родителско семејство, многу е важна поддршката од средината, поддршката од присутноста на наставници, на стручни соработници и така натаму. Значи комплетно отворениот разговор, себе посматрањето, свесноста каде сум сега повеќе потребен.